Со надпреварот кој ќе се одигра утре од 14 часот помеѓу екипите на Тиквеш и Македонија Ѓорче Петров, започнува надпреварувањето во првата македонска фудбалска лига, додека останатите надпревари ќе се одиграат во недела. Штипските сини во ова 10-то коло, односно во недела на 9 октомври, ќе гостуваат кај екипата на Шкендија во Тетово во дерби надпреварот на ова коло. За фудбалерите на Брегалница и тренерот Илчо Ѓоргиовски, по поразот на работнички на домашен терен, ќе биде ова уште еден тежок надпревар, со оглед на тоа што екипата на Шкендија во моментот е на третата позиција со освоени 15 бода, но и поранешни шампиони во сезоната 2020-2021 година. Дербито во недела помеѓу екипите на Брегалница и Шкендија во Тетово ќе го суди Александар Ставрев, а надпреварот почнува во 14 часот.